Гости на вашиот град, градот Охрид. Јасмина и Митко. Вие сте ученици на идно седмо одделение, идната година ќе бидете седмо одделение. Време е на летни одмори и секогаш кога ќе кажеме летен распуст, замислуваме многу сонце, многу бањање, многу другари познанства. Митко, ќе ми кажеш ли ти како ти замислуваш еден свој летен распуст? Пред се јас би сакал да играм, да трчам, да се капам во водите на езерото, да стекнувам нови познанства со другачиња и од други земји, од нашата земја. Знаеш ли некој јазик може? Да, јас знам англиски, можам да се разберам со тие кои знаат со англичаните, со германците кои знаат англиски. И ти живееш во Охрид. Дали некогаш си посакал да летуваш во некое друго место? Да, бидејќи цело време сум во Охрид, јас бев во Грција, таму беше добро, стекнав нови другари, ги се видов со старите со кои бев предходната година и со кои другарував други години. Се во целот беше убаво, но сепак за мене најубав град и најубаво место од сите е Охрид. Јасмина, што би можела ти да ни препорачаш ние да видиме во вашиот град? Па најпрво можеме да ги посетиме самиловите тврдини, да се прошетаме со кајче, да се прошетаме со кајче. Друго што би можела? Црквата Свети Климент. Јас сум чула дека има некоја многу убава легенда за Охридското езеро. Знае ли некој од вас да ми ја каже? Не знам јас таа легенда. Си била некоја девојка која се викала Охрида и била да бели платно. Кога го избелила платното, таа останала сама, бидејќи последна била и ја заборавила водата, чешмата заборавила да ја запре водата да не течи повеќе и си отишла дома, тогаш било ноќе. И сабалите, кога сите жители станале и кога го виделе ова од водата што течела, се створило ова езеро. И кога го виделе езерото, сите почнале да туфкаат и викале аха Хрида шо стори, аха Хрида шо стори, така. Ај, така. Градот се навикал Охридско езеро, да. Езеро. Да, многу убава легенда. А ова, што е ова обек? Ова е најстарата рибарска населба и таа се вика Канео. На неја се наоѓа една црква која се вика Свети Јован Канео и таа е изградена на самиот раб на брегот. И а брегот стрмно се спушта на ето таа црква таму. А брегот стрмно се спушта во водите на езерото и се чини дека карпата е надвишена над езерото околу 30 метри. Во црквата се наоѓаат многу фрески икони, па затоа е посетувана од многубројни посетители. Јас сум чула дека овдека се наоѓа и некое капалиште многу убаво. Канео. Да, тука, по црквата тоа се наоѓа, ево кажу се кајчината тука се наоѓа тоа капалиште. Thank you.
Значи ова се познатите Самуилови тврдини. Ке ми кажеш ли ти кој бил цар Самуил? Тој бил македонскиот цар. Тој изградил за време на неговото владење повеќе тврдини, од кои една е оваа тврдина која се наоѓа во Охрид и таа е веќе заградена пред 1000 години. Тој бил силен, моќен, бил имал голема војска, силна војска, па затоа постигнал и толку големи успеси. Јас колку што знам во негово време се изградиле над 50 цркви во градот Охрид. Да, има во Охрид изградено многу цркви, тој многу прилози давал да се градат нови, големи и убави цркви. Тој е бил толку силен и моќен. Може ли некој од вас да ми каже како тој можел да изгледа? Па тој сигурно бил многу дебел, бил силен, имал долга брада. Најверојатно имал поздоган, да. Мустаки, бил висок. Значи бил многу крупен, нели? Да. Посебно војската, бројна, силна. Ги оставаме Самуиловите тврдини. Нека продолжат тука од височините да се огледуваат во езерото, шепотејќи ја приказната за времењата што одамна поминала. Патот не води кон Свети Наум. Не придружува езерото и раскошното зеленило. Црквата Свети Наум се наоѓа на јужниот брег на Охридското езеро. Неа ја изградил Наум кој действувал врз ширењето на христијанството врз славјанскиот народ. Тој неуморно работел со својот собрат Климент и Свети Наум ја изградил црквата во 905 година, која се уште постои и ја добила неговото име. Тука е и гробот на Да, тука е и гробот на Наум. Дали има уште нешто интересно тука во? Да, покрај црквата Свети Наум, што е изградена во 10-тиот век, после 4 века во 14-тиот век се изградени тука и иконаците во Свети Наум и тие се. Кога ќе наминете во Охрид, немојте ги заборавите билјаните извори што се наоѓаат на периферијата од градот, недалеко од езерото. Ако веќе сте ги посетиле, седнете на час одмор во ладовината на изворите, а ни шумот на водите ќе допре некој скриен шепот од минати времиња. И карванот веќе одамна поминал билјано, а со него заминало и лудото младо. Кој знае уште колку карвани поминувале и заминувале, а легендата за тебе останала да се пее и прераскажува. Ги нема веќе и оние што белеле платно, ги нема навечер и водарките со ветра и ѓумови да дојдат на изворите, очекувајќи да намине оној што го посакува срцето. А додека тече студена изворска вода, во езерото ќе ги има и надалеку прочуените охридски пастрвки, за да не се враќаат рибарите со празни мрежи. Пак ќе се најдат и водарки, некои дури и со ѓумови, дојдени од сите страни како туристи и излетници, за да наполнат вода од изворите. Додека има студена вода, ќе има и жедни што ќе посакаат да се разладат. До тогаш ќе се пее и песната за момата Билјана, што останала вечно млада и убава. Ќе ви ја раскажеме и приказната за другарувањето.
да појдеме со љубопитната камера во која и да било од малите кладрамисани охридски улички. Тие ќе ви зборуваат за децата што се запознале само пред ден или два, а веќе се неразделни во песната, во играта, во палавштините. Утро е. Сонцето е скржаво. Ке нема капење во езерото. Се едно. Нина веќе ја вика својата нова другарка Љупка, а таа веќе лета по скалите. Еве ги и Марија и Весна. Ајде сите заедно кон езерото. А тука на брегот, на старите дрвени рачно склепани клупи, веќе ги чекаат Благовеста, Наташа, Верче и кои ли уште не. Шеп, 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 зу, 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 небаре рој пчелки се стопиле со синилото, со убавината. Еве и ние со љубопитната камера им се придруживме на овие симпатични девојчиња, овде што живеат непосредно до обалата, до брегот на Охридското езеро. Овде има три гостинчиња кои не се охридјани и другите се домаќини. И прво да ги прашаме гостите, тоа се Љупка и Марија, како се чувствуваат тука меѓу своите нови другарки кои ги запознаа за време на летниот распуст. Мене ми е тука многу убаво, бидејќи си играм со многу нови другарки кои ги запознав. А ти, Марија, што ќе ни кажеш? Бидејќи оваа година прв пат се запознав со ова, Нина, со Љупка, Марија, Наташа и други. И сигурно времето убаво го поминувате, меѓутоа еве сега овие денови застуде, залади, не одите на капење, не одите на плажи. Како ви минува времето? Јас со читање лектири и се шетам низ паркот, играм тенис, топка и друго. Потоа одиме на Луна парк. Се надевам, драги деца, ми верувате ако ви кажам дека мојот предлог беше прифатен без ни еден глас против. Автомобилчињата во малиот летен Луна парк вмиг беа окупирани од нашите мали јунаци и на радоста, смејата и виката им немаше крај. Се прави во Охрид кога времето не е за плажа. Може да се пуштат јадиците во езерото и да чекаш да се фати некое рипче. Да, но ние немавме јадици. Штета. Ајде да ги разгледаме дуќаните со охридски бисер, предложи Нина. Кажете нешто повеќе за Охридскиот бисер. Во основната подлога за изработка на Охридскиот бисер е така наречената бисерна школка. Од таа бисерна школка се изработуваат така наречени предмети во зрна
кој ние сами ги обликуваме во разни видови и во разни предмети. Откако ќе се изработа самото зрно, потоа се ваѓа од една специјална риба плашица која живее само во Охридското езеро и чија големина е најголема должина од 12 сантими, се ваѓа специјална емузија со која емузија се добива сјајот на Охридскиот бисер. Дали во Охридското езеро има бисерни школки? Бисерните школки од Охридското езеро кои што се ваѓаат се изработуваат посетни предмети, а за разлика од крупниот бисер кој што се изработува, тие школки се увозни, али затоа емузијата се изработува само од рибата плашица која се наоѓа само во Охридското езеро и која воопште нема во друга земја и во други езера, нигде не живее освен во Охридското езеро. Какви предмети изработувате од Охридскиот бисер? Од Охридскиот бисер се изработуваат разни огрлици од најситен профил па до најкрупен, по најсветно зрно, до најкрупно разни огрлици, се изработуваат разни привески, се изработуваат разни нараквици. Дали има легенда за Охридскиот бисер? Како накид, Охридскиот бисер е прочуен во целиот свет. Легенда една веројатно постои, али мислам дека јас сум еден од најмладите и уствари сум најмлад производител на охридски бисер во Охрид и веројатно постарите производители би можеле тоа малку убаво да го објаснат и да ви кажат. Детската љубопитност не ќе се задоволеше сосема ако љубезниот мајстор Светозар не им дозволеше да ги допрат сите овие убавини. И вмиг бисерните гердани, белегзи и обетки се најдоа во раците на моите мали охридски другари. Чекај и јас да се ѕирнам, срамежливо шепна Весна, па подигнувајќи се на прстите, се нагизди пред огледалото. Зар не ви се случило да застанете на брегот од езерото и да го посматрате летот на галебите? Чисти како и водите во езерото, состар плун, брзи летачи со долги крилја, како стрели се спуштаат во водата за да го дофатат пленот. Во прв ред тоа се рибите, потоа други животинки во водата, а многу често ги следат и бродовите, очекувајќи некој да им фрли парче храна. Таму некаде меѓу трските и рогозите ги градат своите гнезда, а и за нив може да се рече дека гнездата им се топли, но само од љубовта на птичјето срце. По летот и крикот на галебите, опитните рибари дознаваат кога доаѓа невреме на езерото, па токму затоа галебот е и буревесник на рибарите. Тие знаат да им покажат на рибарите и каде е јатото риба, најголемо. Старите рибари велат дека таму каде што се собираат галебите, таму се и рибите за да се наполнат мрежите. Токму затоа галебите, како жители на езерото, си го пронашле своето вистинско место и никој никогаш не ги вознемирува. Нашите мали водичи низ Охрид ни рекоа дека е убаво да го посетиме и најблиското село Пештани. Да се сретнеме со рибарите, да ја чуеме нивната приказна за раните утра кога сонцето уште не се појавило на езерото, кога чамците ќе отпловат далеко на езерската шир, ќе се пуштат мрежите во езерото, ќе се чека потем да натежнат од богатиот улов. Стигнавме доцна во Пештани. Рибарите, уморни, веќе беа вратени дома.
со камерата ги уловивме само овие мали рибарчиња на рамени со веслата два пати поголеми од нив. Во секој двор сега под дебелата сенка од дудинката ќе се пржи риба и ќе се јаде со пешник. Пешник? Што е тоа? Сега ќе дознаете. Се наоѓаме во дворот на баба Тодорка Битковска во село Пештани. Овој двор баба Тодорка е многу интересен по тоа што има две фурни. Дали двете фурни за печење леп се ваши? Двете се за печење. Двете фурни. И прво ќе го месиме лепот, ќе поседи еден сат, после ќе навориме фурната, тој ќе ја метиме, тој ќе го фрламе и после еден сат ќе го погледниме. Ако ја добар арна, ако не, сати пол ќе седи во фурна. И после ќе го вадим. По колку леба обично печете во фурна? По 10, по 12, како да е голема. И по 8 фрламе. А тепци фрламе по 6. Значи печете леп и така? И така, и во тепци. За свадби, во тепци. За јаде и не пешници. И мнучината ми го јаде, бабата ми дајше од лепот твој. Месен. Тој повеќе го сака. Тој повеќе го сака. И така го месиме, го печиме, по укус имат нашиот за нас. За некој, колку го мрзи да меси. Колку години така месиш лебава, Тодор? Колку години? Ја има 70 години. Во 12 години ние месиме. А колку е стара ова фурна? Селит. Ова е 20 години стара. Постои сказна за некое лебедово езеро во кое живеат диви лебеди, а ноќе на прегодот на иственото езеро доаѓаат самовили. А таму, во сказните каде што живеат лебеди, живее и некоја преголема љубов што имала среќа брем да прерасне во легенда. Такви се лебедите. Ако друшката настрада, лебедот застанува над неа, ја чува и тагува се до ној час кога и самиот тој умира. Велат дека постои само една вистинска љубов, лебедовата. Токму затоа лебедот е птица со најтажно срце. Тој пред смртта само еднаш запева, толку тажно, но сепак мојкно и од срце, па затоа меѓу народот останало и да се рече. Тој ја отпеа својата лебедова песна. Значи уште еднаш собра сили во себе и на таков начин се прости. Толку колку за да се прераскажува. А ова езерце и двата лебеди не се од никаква сказна, туку живеат кај Свети Наум, таму каде што реката Дрим се влива во езерото. Тие се омилени меѓу гостите што доаѓаат, питоми и блиски со нив, очекувајќи некој и да ги нахрани. Овие лебеди постојано се заедно. Речи си никогаш не се делат еден од друг и со гордо кренати глави пливаат низ водите. Токму затоа и ги зедовме како приказна од Охридското езеро. Thank you.
Легендата за Охридскиот бисер ја баравме насекаде и не ја најдовме. Барем не таква приказна која што би ја разбранувала детската фантазија. Но моите мали другари од Охрид беа настојчиви. Не може да има Охридски бисер, а да нема легенда за него. И тие самите тука крај брегот на езерото ми ја кажаа својата приказна за бисерот. Легендата почнува вака. Во длабочините на ова езеро живеела убава девојка. Таа била принцеза на езерото, кирка на цар Самуил и се викала Билјана. Кога разбрала за ослепената војска и за смртта на татко, таа почнала да плаче. Бидејќи сите жители на езерото многу ја сакале Билјана, дошле да видат зошто плаче. Солзичките кои паѓале се претворувале во убави бисерчиња кои школките ги чуваа за спомен. И ако сакате да ја чуете повторно оваа приказна, најдете некоја поголема школка. Ставете ја на увото и по миг или два школката ќе ви ја раскаже приказната за Охридскиот бисер. Емисијата ја подготвија Сонја Гиздавич, Горјан Петревски и Камелија Чирич-Шојлевска. Филмски снимател Бошко Ацевски. Тонски снимател Сефо Мустафич. Монтажер Калина Трпеска. Музичка илустрација Лилјана Илиева Христова. Осветлител Трајче Антевски. Уредник Генади Болиновски.